Почитувани театарски работници, сакам денес да ви го честитам Светскиот ден на театарот, да ви посакам уште многу години, да имате голем број на добри представи, голем број на премиери и годинашниот Војдан Чернодрински да ви помине во добар успех, а се надевам дека до крајот на оваа година ќе отпочнеме и со реализацијата на долго очекуваниот новиот театар во Прилеп. Да кажем само дека изготвено е идејното решение на театарот, во постапка е основниот проект и промена на деталниот урбанистички план на градот, на тој потек каде што треба да биде новиот театар. Министерството за култура има издвоено средства за основниот проект и мислам дека до крајот на оваа година ќе биде направен тој проект за следната година да почне со изградба новиот театар. Мислам дека тоа ќе биде како поттик на сите вас за се поуспешна работа и нови представи и нови премиери. Уште еднаш, нека ви е честит Светскиот ден на театарот. Денеска е меѓународен ден на Светски ден на театарот и нашиот театар, како што можевте и да забележите, театарот Војдан Чернодрински ансамблот работно го одбележува. Почнавме уште во предпладневните часови подготовки за новата представа Арапска ноќ во режија на Зоја Бузалковска. Вечер ќе биде одиграна представата Пиреј во режија на Љупчо Ѓоргиевски и традиционално пред почетокот на представата ќе бидат прочитани двете пораки, меѓународната и македонската порака за театарот. Оваа година меѓународната порака ја напиша и ја испрати кубанскиот режисер Карлос Селдрак, а македонската порака ја напиша и испрати Југослав Петровски, нашиот исто така драмски автор. Јас се користам оваа прилика да на сите театарски работници, на сите театарски дејци, творци, им го честитам овој Светски ден на театарот и да им посакам уште многу успешни театарски остварувања, а посебно на нашиот ансамбл и на нашиот театар им посакувам и сметам дека во следниот период и ќе биде остварена нивната желба да имаат нова зграда за театар, да имаат многу подобри услови за работа и да и понатаму нижат успеси како и досега. Се разбира во многу подобри услови.